Play Radio сом Drive By. Продолжуваме понатаму со денешното издание на емисијата Play Cafe. Третиот час го започнуваме на 5 минути после 12 часот. Ви најавив дека денеска имаме и гостување заради тоа што на 22 мај во Струга ќе се одржи второто издание на спортската манифестација Трка на поезијата. За разлика од минатата година кога имаше повеќе ограничувања поради пандемијата со COVID-19, годинава ќе има многу повеќе учесници, освен двете трки на 15 километри ќе се одржи детска трка, а секако е запазен и делот со поезијата како главно обележје на нашиот град, па има и поетски конкурс. Сите детали ќе ги дознаеме од Мими Стојановска, представник на тимот кој што ја организира оваа манифестација во Струга. Мими, втор пат ни си гостинка на оваа тема и минатата година го најавивме првото издание, еве можност да ги поздравиш слушателите на Play Radio и секако сите љубители на спортот кои што со нетрпение, верувам, ја очекуваат втората трка на поезијата. Ви благодарам на прекрасната најава. Поздрав до слушателите на Play Radio и од особена радост и чест ми е што еве повторно една спортска енергија можам да ја пренесам на Струга и стружани и сите што го слушаат радиово. Така, минатата година имавте ограничување на 600 учесници, годинава нема такви ограничувања, па манифестацијата ќе се одржи во полно светло, онако како што сакавте од самиот почеток кога ја имавте идејата за реализација на трка на поезијата. На 30 април заврши официјалното пријавување. Кажи ми колку учесници од колку земји ќе има и годинава? Па вака годинава на наше големо задоволство веќе ја заокружуваме бројката од 1000 пријавени учесници на двете трки за возрастни, така што имаме пријавено тркачи од соседните земји, што лани ни беше невозможено поради ситуацијата со пандемијата. Имаме тркачи од Косово, Албанија, Србија, Бугарија. Исто така е пријавен италијанскиот амбасадор во Македонија, што ќе ни биде драго да биде гостин во Струга и да ги види сите тие убавини што ги има нашиот град. Така да тоа е, 1000 учесници се пријавени, се надеваме на добро организиран настан. Така, верувам и годинава имате значајни имиња и од Македонија кои што се познати во спортот. Исто и минатата година учествува познати шампиони од атлетиката во Македонија. Ова година ги очекуваме уште во поголем број. Така да ќе го имаме, се надевам дека ќе присуствува Дарио Ивановски, балканскиот шампион во атлетика, кој е македонец, Весна Кираджиева, Александар Кираджиев и уште многу други имиња. Така, имате навистина голема одговорност годинава со оглед на тоа дека 1000 учесници не е мала бројка, напротив, на реномирани манифестации спортски учествуваат по толку голем број на учесници, она што минатата година немавте можност да го реализирате, годинава ќе го реализирате кога станува збор за најмладите. Детската трка, мислам дека се уште трае пријавувањето, но кажи ми каков е интересот тука и колку дечиња сакаат да учествуваат? Детската трка мене ми е особено драго, бидејќи сум ставена како одговорна за детската трка од нашево здружение, бидејќи многу сакам да работам со деца. Годинава имаме како еден лимитирана бројка на пријавени деца, што додека се пополни бројот, 120 деца, пријавувањето ќе се заврши. Се уште трае, се отворени пријавите за детската трка, ќе биде од 1 километар, стартот ќе биде истиот ден на 22 мај во 11 часот, што значи после главните трки за возрастните. До сега има пријавено близку 100 сме до бројката, има заинтересираност за децата, но еве се надевам преку ова информација, преку ова гостување ќе слушнат родители и ќе го пополниме нашата замислена цел за 120 деца да истрчаат во Струга. Така, за оние кои што не знаат на кој начин да се пријават за детската трка, сите родители кои што не слушаат, а сакаат да го пријават своето дете. Пријавувањето се врши електронски на нашата официјална веб страница www.poetryrun.mk и таму следат инструкции, многу лесно и едноставно за детска трка пријавување. Така.
Мими, сега малку ќе ја тргнам на страна оваа манифестација трка на поезијата, затоа што спомна и сама дека имаш голема љубов кон децата и сакаш да ги образуваш спортски, исто така си професор по физичко образование. Колку децата во Струга имаат позитивни спортски навики, тоа можеш да го видиш и во училиштето и според оние искуства кои што ги имаш досега? Па некако не знам, сметам дека и мое гледиште дека многу големо влијание има развојот на современата технологија и децата се повеќе на компјутери и телефони. Некако заинтересираноста е, не знам, барем јас кога бев дете, можеби немавме пристап до овие електронски уреди, затоа некако како повеќе многу мал интересот за спорт и спортски активности. Наоѓаш ли начин да ги мотивираш, да им објасниш колку е погрешно тоа седење на компјутери по цел ден, кога може да се помина и време во природа, може да се вози велосипед и сите оние активности кои што и за психичкото и за физичкото здравје се важни? Па така, за децата прво треба да си, ако веќе сакаш да ги мотивираш, треба и ти самиот да си пример. Јас во сите животни ситуации што ми се дадени да работам со деца, се трудам тоа да го направам пред се преку мој пример и децата треба да се мотивираат со нешто вистински што се случува, некако да ги извадиш надвор, да ги извадиш преку вакви организации како детска трка на поезијата. Јас верувам дека многу деца што ќе истрчат, а не се бавеле досега со спорт, ќе се насочат кон некој спорт да тренираат, на пример атлетика, ракомет, кошарка и така натаму. Да, со оглед на тоа дека и самата спомена дека повеќе време поминуваат на социјалните мрежи, сигурно имаме и спортски неоткриени таленти затоа што не ни пробале за да видат дека ги бидува. Тоа мислам дека е најголемиот проблем, но вие и како спортски работници верувам дека ќе успеете да најдете начин, иако е тешко да се сузбијат овие модерни технологии со кои што се обседнаа децава. Како и да се вратиме на трка на поезијата, имате и поетска нитка, не е само спортот, она што е главното обележје на Струга, конкурс за најдобра поетска творба. Колку сакаат да пишуваат стружани? Како тука е самото пријавување и колку има интерес? Така, самото име еве и на трка на поезијата, Струга ни е град на поезијата. Трчаме, рецитираме и уште од лани ни се вроди, ни се реализира идејата, а меѓутоа лани некако не беа упатени луѓето, имавме неколку творби, сепак беше многу убаво и успешно. Оваа година за наше позитивно изненадување веќе се пријавени околу 50 необјавени творби на нашиот официјален емаил и се уште отворен конкурсот, така да многу интересно. Една спортска манифестација кога ќе ја споиш со поезија и со поетски настан, се случува нешто волшебно, интересно, што единствено и автентично го опишува градот Струга. На конкурсов на поезијата може да учествуваат автори кои ќе пратат една своја необјавена творба на имејлот наш официјален конкурс @poetryrun.mk и во рамките на таа порака треба да испратат име и презиме, телефон за контакт и нормално творбата што си ја напишале. Така, мислам дека темата беше мојата трка. Така. Може да се однесува и на животна трка, и на спортска, и на секаква. Нели, со оглед на тоа дека можам да ти кажам дека откако објавивме, почнаа мене да ми испраќаат пораки, да ме прашуваат која е темата, како мојата трка треба да се свати, така што ајде да им објасним. Интересно, да, мојата трка, инспирацијата би зависела од самиот тој што ја пишува, не мора да значи дека може како што споменавте вие да биде за животна трка. Мојата трка всушност во насловот носи може да донесе многу пишани зборови. Секој како што ќе си ја доживее, ќе си ја свати, баш токму така. Лани ни беше трчам, значи постојам. Ова година и тоа го забележуваме дека многу е голем интересот и на медиумите и на сите останати да доживеат и да видат за што се работи.
Така, и ние секако како медиум ќе ве следиме и после одржувањето на манифестацијата ќе реализираме еден разговор. Тогаш ќе ни објасниш што постигнавте од она што планиравте да го направите, а сега кажи ми кои се очекувањата во споредба со минатата година, затоа што ќе биде доста помасовно. Очекувањата оваа година ни се пред се Струга викендот 20, 21, 22 да биде полна со туристи. Лани на наше задоволство и беа полни сите сместувачки капацитети. Така да оваа година очекуваме уште поголема позитивна енергија и еве еден апел до стружани, ако веќе не се директно вклучени како тркачи во трката, нека излезат, нека уживаат во тој спортски настан, затоа што и не мора да си директен учесник за да го доживееш она што навистина сакаме да ви го пренесеме. Така, го споредиме со лани, со оглед на тоа дека беше прво издание, она што имав можност да го видам утрото, е дека цела Струга беше кај вас. Така, и еве ова година направивме мала промена на сатницата на трката. Лани трката стартуваше во 8 часот наутро. И некако беше недела дека се одржува. Да. Градот се уште спие и добро, не, прва година беше, луѓето некои не ни знаеа дека ќе биде нешто толку масовно. Ама беше масовно полно што ова година бараме струшка публика. Добро, во колку часот ќе започне? Ова година малку е поместено, еве трката на 10 километри ќе стартува во 9 часот наутро, трката на 5 километри во 9 часот и 30 минути. И детската трка во 11 часот, што значи дека во Струга скоро преку целиот ден ќе биде еден убав настан. Да, дефинитивно ќе ги покануваме и сите оние кои што не следат преку интернет од други градови да дојдат, затоа што направивте една супер комбинација, велиме и спортска и поетска, но е и туристичка, со оглед на тоа дека многу љубители на спортот по она што го видоа минатата година, оваа година верувам дека ќе ги исполнат, како што кажа, капацитетите во Струга, па ќе си направат еден супер викенд на езеро и спорт. Така. Добро, Мими, ти благодарам многу за гостувањето. Верувам дека покривме се она што беше важно за оваа трка на поезијата. Ние ќе информираме како медиум за сето она што се новости, ќе не контактираш и тогаш кога комплетно ќе биде исполнет бројот за детската трка. Јас ви посакувам да си остварите се што планирате за годинава, затоа што навистина се трудите како тим и тоа го покажавте минатата година, оваа година уште еднаш ќе го потврдите, па верувам дека ќе се гради традиција која што ќе трае со години. Ви благодарам на убавите зборови, ви благодарам за поддршката. И се гледаме на 22. Се гледаме на 22 мај. Спортувајте, бидете активни и се друго ќе се биде на свое место. Токму така, ние продолжуваме понатаму со супер музика. Ова беше најавата за овогодинешната втора поред трка на поезијата. Трчаме, рецитираме во Струга.